И поздрав на сите, јас сум Никикс, добродојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, не играме ништо, туку правиме тема, како што кажав пред некој ден. Темата е вашата поддршка, нели? Секој канал имат своја поддршка, е па така и мојов канал имат моја поддршка. Сега, како сакате сватете ме вие, дали хејтер, дали не хејтер, јас ова си го кажувам дека не е никаков хејт спрема други канали, иако нема да спомнувам канали, туку ќе кажам одредена цифра и што мислам дека треба да имат колку и толку прегледи, лајкови, сабскрајбери и то. Значи, тоа е според мене. Немојте да ме сватите, значи, како што кажав, дека сум хејтер. Значи, прва работа е канали што не треба да имат поддршка, затоа што некои канали не знаат ни да направат буквално еден тамнејл, а не пак и да имат големи цифри, но ајде. Значи, одредени луѓе ги поштувам како имат све то и прегледи, лајкови, позадина супер, компјутер супер, значи, што си снимат, значи, гейминг, ова, она, но едноставно тамнејл не знаат да направат и после тие имат по едно 300, 400 прегледи. Некој ќе ме мисли негативен сум многу, ова, она, нели, нормално. Споредете мој тамнејл, значи, овде, мој тамнејл со некој друг тамнејл. Имат букви што светат. Значи, тоа го барав еден месец, не можев да го најдам, на крај ми го кажа Глуше и го направив. Значи, многу му благодарам за тоа. И а некој канал што не знае, нели, да направи тамнејл, само застанал вака, нешто ги кренал рацете, напишал, да не кажам шо, пошто, ете, ќе имам дислајкови за џабе, и напишал таму, еве, ќе речам, Nikix is the best, значи, така ќе речам. И го напишал то и као, тоа го викат тој тамнејл, сваќаш, она позадина стајл едно црвено-жолто, ова, она, толку. Фала, пријатно, јас сум избустан и јас сум најјак јутубер. А сега втора работа е тоа што многу мразам луѓе, многу, многу се кренати, многу се кренати. Имат 1000 сабскрајбери, уште се кренати, значи, имам 600 сабскрајбери, не ми растит брзо каналов, ми растит. Месечно, првите два месеци од годината зедов по 80 сабскрајбери, тоа ти се, значи, за два месеци 160, што можам така да продолжам, до крај на годинава да имам сигурно 2000 сабскрајбери. Пошто после 1000 многу побрзо, кој што гледам дека растит канал. И сега гледам дека многу се кренати затоа што имат 1000 и нешто сабскрајбери каналов, а е кренат, значи, Боже, Боже е кренат. Му викам, ајде мек да снимаме нешто Зула, пошто не можам нешто појако да играм, знаете. Тоа е, скок имате слаб компјутер, тоа е. И сега му викам, ајде мек, сакаш нешто да играме, да снимаме. И ајде ми викат сега, демек, ај ќе снимаме, ако најдам време. Значи, кога ќе имам време, ќе снимаме. Добро, значи, мене не ми е проблем, мене не ми се брза, не ни сакам да му земам него сабскрајбери, него едноставно, ете, то си е то, што не, мене не ми е проблем, ќе очекаме еден месец, два. И остајте то, ајде ме, добро му пишам, кога ќе имаш време, пиши, ако сакаш, одамна не се имаме слушнато, ова, она, значи, тоа е со едниот канал, со едниот канал. И после, значи, некое време го гледам кај еден многу, многу популарен човек, на стрим го гледам, као да ме играт Fortnite нешто, Fortnite мислам дека игра. За него имаат време да одвојат, значи, за него мој да одвојат време. А за мене, јас кога ќе му побарам, знаеш, од мене ќе нема никаква добивка во сабскрајбери и све то, па кога ќе онакви, па кога ќе мој, кога ќе земам убав компјутер и све то, ќе дојде, знаеш, нормално. То си е то, нема што тука. Значи, за него мој да одвојат, пошто ќе земит сабскрајбери прво. Второ, пропаднат му е каналон, пошто, ете, пропаднат му е, пропаднат, сега нема што тука. Ете. И сега, за да се крени, со мене да речем што ќе има добивка од мене, 10 сабскрајбери максимум, 10, 15 сабскрајбери, ете, тоа е. Значи, гледате дека све се врти околу бројките на сабскрајберите и прегледите и лајковите и све. Не ми е битно мене, еве, јас имам на последно видео сега за 1 сат 30 прегледи, 2 сати што знам јас, 30 прегледи. Мене не ми е битно дали ќе имам, дали ќе сум пропаднат или дали ќе снимам само Free Fire или PUBG Mobile. Значи, тоа е то темава што сакам да кажам и немојте да се вртите само околу сабскрајберите и тие бројки, пошто кога тогаш кај секој јутубер ќе паднет, мада, ете, и да речам и се според мене, значи според мене, Секој јутубер ќе падне, така да немојте да се вртите околу тоа, пошто од најмногу прегледи ќе падне на најмалце и еден ден можда и вие ќе сте еден од нив, така да немојте да влегвите во такви работи. Тоа би било тоа, јас се надевам од срце дека уживавте, оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме на следното видео. Ра па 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 и ра.